Дојдете на 1. октомври да зборуваме за слободата. Слободата е човекова право. Дојдете сите да пееме во караванот на слободата. Слободата е универзално право. Квалитет на секој човек. Постоењето негово се поврзува со слободата. Ве чекаме на 1. октомври на концерт на Freedom Caravan. Сите повелете слободно да се дружиме, да се забавуваме. Повелете на 1. октомври на караванот за слободата, за да заедно се сликаме, пееме и разговараме за слободата.